По вчерашните 20, денеска во Кочани се регистрирани 18 нови случаи на заразени со ковид-19. Министерството за здравство информираше дека во последниве 24 часа се направени 1630 тестирања, а регистрирани се 152 нови случаи на ковид-19. Институтот за јавно здравје регистрираше 126 оздравени пациенти, од кои седум се од Кочани и тројца од Виница. Починати се двајца пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 17.200. Бројката на оздравени пациенти, 14.312, починати се 712 пациенти, а во моментот бројот на активни случаи во земјава изнесува 2176. Бројот на активни случаи во Кочани до денеска изнесува 128, а во Виница 26 активни случаи на заразени со ковид-19.